Хаварисаните возила се уште представуваат проблем во урбаните средини. Стари, нефункционални, хаварисани автомобили, оставени на паркиралишта, улици и на тротоари, може да се најдат во секоја општина на истокот. Станува збор за возила кои не се регистрирани или не се во возна состојба и најчесто се наоѓаат на јавните површини. До сега општинските комунални инспектори во Штип, во централното градско подрачје, детектирале над 30 вакви случаи. Бидејќи ги зафаќаат значи паркинг местата во градското подрачје, водиме постапка против истите, значи ги наваѓаме нивните собственици и тие имаат рок, да кажеме од 10 до 15 дена истите да ги отстранат. Оставените возила на завод на времето, граѓаните ќе можат да ги отстранат во рок од 15 дена, во спротивно следуваат одредени санкции според законот за јавна чистота, велат комуналните инспектори.